Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место и во наредните 60 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Долго го немаше во медиумите, ние неколку месеци договаравме да снимеме интервју, вечерове интервју со Любомир Цуцуловски. Еден од луѓето кои се стожерни мислители на македонската држава. Главните поенти изминатите 30-35 години, секојаш ги кажува господин Цуцуловски, и секојаш интервјуата со него се интервјуа кои што загатнуват одредени прашања кои се случуваат и кои се случуваат во Република Македонија, но се многу битни, не се овие оние карачки интервјуа, оние конфликтни интервјуа, туку се интервјуа кои што се разгледуваат состојбите во Македонија и се дават одредени проценки што ќе се случува во Македонија и во регионот во наредниот период, значи некаде 60 минути интервју со Цуцуловски. Одлично интервју, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Како би дефинирале сега состојбата во Македонија? Тоа што сега се случува во Македонија, како би го дефинирале на филозофски? Ве, не можеме практично, може јас не можам новинарски, може не можам политички, политиколошки тоа да го објаснам, како ве филозофски би го дефинирале што ни се случува сега во Република Македонија? Па најкусо кажано, би го дефинирал, а показно имаме веројатно можност тоа да го објаснам подетално, како хаотичен хаос. Значи, веќе не е ни контролиран хаос, туку хаотичен хаос, бидејќи таму каде што имате контролиран хаос, сепак постои одредена цел, одредена намера и постојат одредени политички субјекти или сили, които и хаос го контролират. Но тука ми се чини дека веќе станува збор за хаотичен хаос. Една година и светот живее во хаос, и нели тоа се дефинира дека имаме трета светска војна со невидлив непријател. И непријателот всушност го бараме во вирусот. Нели вирусот е непријателот кој нас не чува, не држи дома, не можеме нормално да живееме, се ногиме во војна, водиме војна со невидлив непријател и така натаму. Како вие би го дефинирале тоа? Навистина невидлив непријател, и кој е де факто непријател кој не држи нас во некоја состојба на трета светска војна? Па без било како иронизирање, нас вирусот не не чува дома, туку нас вирусот не напаѓа и дома и надвор, но дома не чуваат властите. Кога говорам, кога велам властите, мислам на властите воопшто, значи на планетарно, мундијално. Зошто би не чувале, професоре, властите нас дома? Затоа што сега наеднаш властите, кои цело време водеа војни во најрелични делови од светот, испраќајќи своји војски, своји војници, та гинат таму, доскоро, до пред неколку децени, и тоа неплатени војски, тука рекрутирани, не се грижаа за нивните животи, и сега наеднаш светските политички елити покажуваат неверојатна грижа за здравјето и животот на обичните граѓани, и затоа не ни дозволуваат да излегуваме дома, т.е. не чуваат дома. Во еден благ домашен притвор, многу загрижени за нашето здравје и за нашите животи. Се едно што истите тие политичари или политичари Тойков во Јува, во Виетнам, предходно во Кореја, сега во арабскиот свет. Дека ние сме во војна, иако 50, 100, 200 години, па и целата човечка историја, тие што ја водат војната, не водеја грижа за здравјето на луѓето против кого војува, одедна сега се ногеме, или како што вела до некоја трета светска војна, биолошка војна, како тоа ќе се случува, но овие што ја прават, тие невидливи непријатели, значи, како што можам да ве разбирам, тие што ја прават војната се невидливи непријатели, а не самиот вирус, нели, тие одеднаш почнува да се грижат за нашето здравје. Значи, тие што ја прават војната се грижат за нашето здравје. Не само што ја прават војната. Тоа е контролиран. Туку тие што воопшто не се грижеа за нашето здравје. Сега се грижат. Сега наеднаш се грижат за нашето здравје. И не само што не се грижаа за нашето здравје или за здравјето на луѓето во Латинска Америка или за здравјето на луѓето во Африка или за здравјето на луѓето во Азија, туку тие не се грижаа ни за здравјето во собствените земји, на пример, во Соединетите Американски држави, официјално се околу 40 до 50 милиони, ако не и повеќе, здравствено неосигурени луѓе, тоа значи здравствено незгрижени. И сега наеднаш истата таа политичка елита покажува неверојатна загриженост за здравјето на не само на собствените граѓани, туку за здравјето на граѓаните во светот воопшто, и тоа е веќе
некаков индикатор дека се случува, благо речено, необична работа на планетарно ниво. Ете, например, сите ние мислехме... А инако што се однесува до невидливиот непријател, но добро, можеме за тоа понатаму. Да, ке биде прашањето во еден таков контекст. И сите мислехме дека Африка ке колабира. Вика, таму има најлош здравствен систем, таму е системот многу лошо поставен, тешко ке имаат пари за вакцини, тешко ке имаат пари за вакцинација, здравствените системи нема да може да примат толку голем број нели на заболени, на заразени, говорам за COVID-19. Одеднаш Африка најдобро се справи, бидејќи има најмал број на заразени, најмал број на умрени, така натаму, се покажа дека тоа не се должи на нивниот добар здравствен систем, туку се должи на младо население кое функционира и кое живее таму. Значи, просечната старост е многу, многу помала отколку во споредба со Италија, Северна Италија, кај што има најголем број на заразени, делови на Германија и така натаму. И може би мотивот можеме токму преку Африка да го видиме и да го изнијансираме. Кој е мотивот на овој хаотичен хаос кој ни се случува? Не само би бил среќен кој би било само во Македонија, за жал не е само во Македонија, туку се случува во цел свет. Јас немам точни податоци за заболеност од COVID во Африка. Има многу написи, но... кај што е мало и така натаму. Едно од можните објаснувања, доколку е точно, тоа што го реков, таа нема основа да се сомнева во тоа што го реков, дека процентот на заболените е помал од многу мал, така наречениот западен, развиен, демократски и така натаму богат свет. Тогаш тоа може да се објасни со оно што вие самите го кажавте, значи тоа е една млада популација, жилава популација, бидејќи животот им го гради спонтано просто нивниот имунитет. Бидејќи он не е згрижен, не живе во некаква кул изолирано светот, туку секој ден се бори со болести, со Зато и тестирање, затоа и мал процент на тестирање на вакцини таму. Многу е поголем во Јужна Америка, колку што да речеме во Африка, бидејќи има многу помал број на заразени, не е освен во Јужна Африка, да речеме овој делови тука на Медитеранот горе, не знам, Египет и така натаму. Другиот дел на Африка има многу мал број на заразени, не може тестови да се направат. Иако нели се велеше тестовите прво ќе се прават на вакцините таму. Значи доаѓаме до темата, до тезата на вакцини, на вакцинација, која по мене е клучна на некои разврски кои ники ни се случат тука во регионот и е битно да ја отвориме таа тема. Да, но би се навратил само што за неколку реченици за предходното. Може би Африка се уште не е дојде на ред, бидејќи Африка не е доволно мокна за веднаш да се уништи. Може би, ако навистина се работи за војна, значи јас не можам да тврдам. Никој тоа не може да окаже. Не е предпоставувано, значи тргнувам, не е предпоставувано. Правим одредена анализа. Нормално е прво да се расчисти таму каде што навистина постои мокно население, а потоа народ што вели ситна заборанеки си дојде на ред. Просто, едно од можните. Ако ја префатиме сега, ако ја префатиме тезата, дека ова е конфликт на Кина и на Америка за превлаз во светот, нели? Тоа е една од тезите која се става на маса и се анализира. Па се извинувам, па првиот конфликт помеѓу Кина и Америка е токму Африка. Таму кинезите ја прават најдолгата железничка линија која почнува таму некад од Јужна Африка и завршува на Средоземно море, дали ќе заврши во Египет или ќе има крак на другата страна од Египет. Не е битно, значи цела Африка е поминува со најмодерна, најсовремена железничка линија, тоа му возможува брз проток, брз транспорт на кинески стоки. CNN мораше да направи посебна емисија за Кина, за да може да им парира на кинеската инвазија тамо. Значи говориме, нели, ако има трета светска војна која прават американците и кинезите за да воспостават еден од нив доминација на светски план, тоа би требало во Африка да го прават, нели, ако веќе влагаме во таква анализа. Па јас делно се согласам со вас, ако се прифати тезата, односно хипотезата, дека е тоа конфликт помеѓу Америка и Кина, заради Африка, Африка е тука само нешто патерно, небитно. Битно е да се спречи Кина да гради во Африка. Може да се спречи Кина да гради во Африка, ако Кина се дестабилизира, уништи или онеспособи. Според тоа, Африка не е толку битна сама по себе, колку што е битен на оној кој сака Африка да ја дигне на нозе. И од тука може би следи зошто токму во Кина се случи оно што се случи со COVID-19. Ето, оденаш, професоре, кога ќе почнеме да правиме одредени анализи кој може да биде победник на ова што сега се случува,
Се ми се чини дека Русија може да излези како победник, како некој може воопшто да излези како победник од целата оваа ситуација. Успеват да го руинират изборниот модел во Америка, веќе тамо никој не верува во изборен модел. Ако никој не верува во изборен модел на земјата која се сметаше дека е суперсила, водечка сила, центарот на демократијата, нели огледалото на демократијата према која сите требаше да се огледаме или да се стремиме да се движиме. Ако во самата Америка доаѓа до одредени процеси на раслојување, на конфликти, упади во капитулот и така натаму и така натаму, значи процесот на сецесија или на внатрешни конфликти во една Америка е огромен, тогаш Русија успева две или три алатки и символи на модерна Америка да ги уништи преку ова корона и да го симне Доналд Трамп од власт. Значи, ако седнеме да правиме одредена анализа, мене изчини дека Русија може да биде победник на ова што сега се случува и на крајот двата нивни во наводници непријатели да ги изконфронтира, тоа е Кина и Америка. Тоа е секојш руска филозофија. Па јас не сум толку склон победникот да го гледам во ова или она сила или во ова или она држава, току мислам дека победникот може да биде само човештот или човекот. Како? Човекот воопшто. Како? Како може Затоа да биде? Затоа што оно што се прави денеска на планетарно ниво, на светско ниво, е против самото човештво. Очигледно, деструирање на сите вредности за кои човештвото знаело, врз кој се подпирало и врз основа на кој напредувало. Професор, гледате, тие држави... И оној кој почнал да води војна, седно кој е почнал и на кој начин е почнал, дали со биолошко оружје, дали со хемиско оружје, дали со традиционална војна, против човештвото тој однапред ја губи, бидејќи човекот, колку и да е кревко од една страна, суштество, колку е и мокро од друга страна, суштество. Што се однесува за односот помеѓу Америка и Русија, имаше за мене комични, бидејќи се нелогични тези, дека руските тајни служби се мешале во изборот на Трамп. Ако е така, тогаш прво што треба да направат од Соединените Американски држави е целосно чистење на нивните тајни служби кои крахирале пред руските тајни служби. Но тоа не го направија. Што имено говори дека тоа беше повеќе изговор за неуспехот на одредени сили во Соединените Американски држави, отколку за вистинско стварно мешање, бидејќи како се прифати тезата, која самите американци или одредени американски кругови ја форсираат, дека русите се мешали, или не знам кога, двеле се мешале дури некои. Да, наши велешани. Па тогаш, каква е таа држава? Да зависи од Велес. Да зависи од Велес, па и да зависи и од Русија. Ајде, да беше Тито Велес, па да има некоја сила, да речеме во Титов Велес, од Тито. Како Тито, нели, со она афера со свемирската програма што беше правена во Желја? Нели, како... Да, повеќе пародија направена. Пародија направена. Еве, сега изборите во Америка пред 4,5 години зависеле од Велес. А тоа велам, барем од Тито Велес да зависе. Има на теза, професор, ќе се врати малце на овие наши регионални македонски теми, дека пропадна поранешна Југославија, пропадна шеста поранешна Југословенска република, односно се самостоја, и тоа на седма Југословенска република, тоа е културата, заедничкото живење, фудбалот, спортот и така натаму, се покажа многу пожилави. Еве 30 години ја надживеа таа Југославија која се распадна. Пред два дена, нели, се случи смртта на Ѓорѓе Балашович. Во јутерни лист Хрватски ја напишан коментар дека иако Југославија е мртва 30 години, де факто умре со Ѓорѓе Балашович. Сам да кажам дека таа седма Југословенска република се покажа многу пожила, тоа ми е многу битно за да го анализираме, за да стигнеме односите помеѓу Македонија и Бугарија, нели, нападите на Захариева, Тито е диктатор и така натаму. Таа носталгија ли е всушност тоа што е крепи таа седма Југословенска република? Па не станува збор само за носталгија, бидејќи носталгија може да се јави кај возрастни луѓе, кај луѓе кои биле родени во Југославија, кои живееле во Југославија. А меѓутоа, таа југословенска музика, не само музиката на Балашевиќ, туку на многу други автори и групи. Здравко Чолич и така. Ги има стотина скоро. Деца на 18 години. Деца кои воопшто
не биле родени во Југославија. Ја слушам. За Југославија нема дури ни затемнета слика или магловита слика, сепак ја слушаат таа музика или одат на концерт во Белград, или одат на концерти во Загреб, или чекат некоја група од Хрватска да дојде тука, и тоа е многу попосетено отколку наше. Отколку кога ние сме ги живееле тие денови, кога тие групи... Зошто, професор, гледа? Очигледно дека постои некој дух, како вие нови било... простори, тешко може да се објасни. Зошто, гледа, ајде ка речеме Здравко Чолич. Веројатно дека постои некаков дух, пуслово кажано југословенски, нови простори, што не поврзува сите нас. Ајде ка речеме Здравко Чолич, ка речеме Бајага, ка речеме Джорджа Балашич, така на тоа. Видите, ние пред 20 или 30 години не знаевме за овие белградски криминалци. Јас барем не сум информиран или не ме интересирала, сум новинар. Одеднаш овие млади генерации, деца на 18, 19, 20, 22-3 години, ги знаат сите белградски криминалци кои се утепани во 90-тите години, кои те воопшто не се родени. Јас не верувам дека нивните татковци или мајки ги знаат кои се тие криминалци. Значи дека овие сами истражуваат, таа некоја интернет генерација која во недостиг на некои приказни сега што се актуелни, што може да го предизвикат нивното внимание или да го привлечат нивното внимание, во условие на ваква живеачка како што е сега во Република, говориме за Република Македонија, тие се свртуваат кон некое блиско минато, тамо наоѓаат некој интерес, нешто интересно, тамо наоѓаат некој свој херој, мистични, имагинарни или реални. Па, општо место е, но сепак треба да се спомне тезата, дека како човек не може да живее од сегашноста, тогаш се свртува кон минатото најчесто. Не кон минатото, туку кон минатото, и од минатото ги црпи колку толку снагите за сегашноста, за живењето во сегашноста. И мислам дека се работи за еден таков феномен и оттука таа обземеност понекогаш со минатото, бидејќи не можејќи да живееме во сегашноста, се свртуваме кон минатото. Што генерации ќе развиеме ако сме свртени кон минатото? Бидејќи ако сме свртени кон минатото на СФРЖ, па минатото на Македонија, па таму било 93-та година променен или на знаме, 92-та година па Фирум, поранешна Југословенска република, па 2001-та година војната, конфликтот и така натаму. Тоа значи дека ако цело време сме свртени кон минатото, ние всушност родиваме генерации, лидни генерации врз темелите на одредена фрустрација која не ни е преживеана, не ни е прележана, не ни е архивирана од минатото. Тука имаме две спротивставени тези или пристапи, би рекол подобро. Колку што е страшно да се живее само од минатото, исто толку е страшно да се заборави минатото. Бидејќи сегашнината е пак резултат на минатото. Минатото мора да се знае, мора да постои некој континуитет во човечкиот живот. Дисконтинуитетот никаде не оди. Мора да се има некој рационален однос кон минатото и од минатото да се зема оно што навистина вреди да се земе, оно што го потврдило и времето, и самото искуство, и самиот живот. Значи, колку што не треба да се биде заробеник на минатото, толку не сме ни да се ослободиме целосно од минатото и да заборавиме на минатото. Еве, поминати се толку и толку децени од крајот на Втората светска војна, а на Запад и натаму се снимаат филмови за Втората светска војна без било каков пардон кон фашизмот и нацизмот во Италија, Германија, пред се и Јапонија. Добро, професоре, со однесување на Бугарија и на Грција, а и со што гледаме се случи со УЧК 2001 година, бидејќи УЧК 2001 година од терористичка организација сега се главни во власта или се главниот партнер и на ВМРО ДПМ на изминатите 10-11 години, сега последните 3 или 4 години на СДСМ. Дали тоа минато може од бугарите и грците да ни го направат толку одбивно и огавно да ние се откажеме од тоа минато? Ви велите дека тоа е све континуитет, а тие барат од нас да прогласиме дисконтинуитет. Грците да прогласиме дисконтинуитет со античкиот период или со античкото време. И тоа дури никако можеме и да го свариме, да го направиме, бидејќи тоа е мистично, пред 23 века нема никој жив, никој не може да раскаже така натаму. Но бугарите бара да направиме дисконтинуитет со 44-та, 45-та година, значи да имаме една резка поделба.
Едно е нешто до 44-та година, па се разбудувате на 1 јануари 45-та година, сега да не звучам како Зоран Заев, нели, но таа е таа паралела. Вие се разбудувате, нели, на 1 јануари 45-та година и ви сте различно тоа што се биле на 31 декември 44-та година, тоа е, нели, българската филозофија. И ако све во животот е континуитет, како што е континуитет? Како можат бугарите да додат контра сите закони на природата и така натаму и така натаму и да прогласуват дисконтинуитет на нешто? Не само што додат против сите закони на природата и на обществените процеси во случајов на настанувањето на нациите, бидејќи настанувањето на нациите е процес, туку оно што е навистина за чудувачки ти одат против самите себе си. Бидејќи ако се прифати нивната теза, која е форсираат особено Каракачанов и Захариева, да речеме. Но ништо помалку тука не е ни Бојко Борисов, нито пак нивниот преседател, дека ние сме разбугарчени бугари со декрет на Коминтерната, на Тито и Георги Димитров, тогаш се поставува логичното прашање каква нација се бугарите кои дозволуваат преку ноги од нив 2 милиона да бидат создадени македонци. Како пластелин. Да. Тоа значи дека утре од нив може да бидат направени 2 милиона гагауси. Турци. Значи тоа не е навреда за македонците. Тоа е навреда за собствениот народ. Тие луѓе едноставно, мислам, бугарските политичари, не знаат што зборат и не се свесни за консеквенците на она што го тврдат. Неизреченото. Неизреченото. Да речеме, Каракачанов, според мене, е бугарска верзија на Шешел. Еве зошто. Само седен мал пример. По Алиекспрес пратен. Седен мал. Значи по Алиекспрес. Значи лоша нели за Алиекспрес тоа го потребуваме како флоскула, дека е лоша верзија. Зошто велам бугарски Шешел? Затоа што Шешел 91 или 92 година праша што со Македонија. Тој вика, па Македонија не е ништо, доволно да испратиме само неколку единици и ќе се среди Македонија. Истото сега, после 30 години, го тврди Каракачанов. Ке испратил еден полк и ќе средил. Баталион. Така што, или баталион беше. Баталион, рече, да. Добро, баталион. Полк не знам дали има. Нека биде дивизија. Да. Ова не е битно тоа, но духот е истиот. Суштината е иста. Суштината е иста. Суштината е иста. Влегува во еден лош филм, од кој не може да излезат. И сега, нели, сметаат дека тоа што не успеа да го наметнат е поради тоа што немаат свои медиуми во Република Македонија. Аз кажав една теза. Мислите на бугарите. Мислат бугарите. Нивната филозофија е следна. Ако ние имаме 10 медиуми под контрола, тоа ќе можеме да ја продадеме бугарската вистина. Мојата теза е сосем обратно. Бугарите немаат проблем што се малку присутни во Македонија. Бугарите имаат проблем што се многу присутни во Македонија. Се до присутноста на Захариева и на Каракачанов, кога доле ти односи помеѓу македонците и бугарите се стабилизира, ние одевме во Банско, одевме на Црно море, тие доаѓаат тука, во Скопје, во Охрид и така натаму, ги имавме разликите, но најдовме начин како да функционираме, да имаме некои заеднички работи. Со засиленото присуство на Каракачанов, на Захариева, на Бојко Борисов, нивниот председател и така натаму, толку ни збок тиса со однесувањето, со омаловажувањето, со еден селечки мачо национализам што се обидува. Простачки. Ропачки национализам што пробаа да го направат. И ние на вистина тешко дека во наредни 10, 15, 20 години можеме нормално да комуницираме со нив. Такви дупки направија. Па не се дупки, септички јами направија. А што тоа само политика. Се потврдува старата народна теза дека оно што човек може сами од насебе да си го направи, никој друг не може да му го направи. Во случајов она што Бугарија самата на себе си го направи во однос на Македонија и македонците, никој друг не можеше да го направи. Нивната наводна грижа за македонците, односно бугарите во Република Македонија, создаде навистина огромен раздор кој почнува да се пренесува и на меѓучовечки обично на план помеѓу македонци, обично живење. Мене што ми кажуваат пријатели во Софија што биле конкретно во Банско, веќе доаѓа до конфликти помеѓу луѓето. До конфликти, но кај некои до грижа на совест. Јас сум по мајка бугарин, бидејќи мајка ми е
изворна бугарка. Тоа не е бугарка по убедување, тоа не е, та си е родена. Идеолошка бугарка. Таа си е родена. Добро, јас можам да бидам роден во Бугарија или во Америка, да се бидам пак Македон. Така. Значи, она е буквално бугарка. Родена во Бугарија, но со бугарски корени, како што милуват они да... Во Пазарджик беше, нели? Во Пазарджик. Кај што е Захариева? Откаде што е Захариева. Но тоа е ирелевантно. Убав град е тој. Кога се слушам со моите роднини, кои се се помалко и помалко, бидејќи годините си го прават. Своето, така. Своето. Полека и ние патуваме, како што патува и Балашевич. Овај, чувствувам кај нив еден вид на србите велат стрепња. Не ми текна сега. Загриженост. Не. Стрепња, смисла несигурност кој ќе се јават по телефон на каква реакција ќе најдат кај мене. Дали сум може би луд сеги на нив заради нивната бугарска политика. Па дури се случува, то се гледа, мислам, то се чувствува, да кажат и по некој македонски збор во тие телефонски разговори. Да е омекнат. Само да кажат, не е тоа наше. Не е тоа наше. Не сме ние виновни за политиката што ја водите Каракачанов, таа Захариева, која е као Барбарела, излезена од стриповите со ние неизини. Гледа, професоре, толку понижување... Начин на мода, ако е тоа воопшто некаква мода. Толку понижување таа жена ни направи... Извинувам, само што ова сакам да го кажам, то такви комплекси се набиени кај тие луѓе. Зошто? Па затоа што се родени во живковистичка Бугарија. Затоа што се воспитувани во живковистичка Бугарија. Тоа... Затоа што се растени кон живковистичка Бугарија. Затоа што го живееле со голема завист кон нас, македонците, односно Југославија, која за нив беше нешто незамисливо, и сега најнаш се јавува оно што во психологијата и во филозофијата и во науката воопшто се означува како ресентимент, една болна завидливост, љубомора, и сега јас тебе ќе ти покажам. Гледате, Бојко Борисов, професоре. Значи, тоа е израз на една ужасна фрустрираност, тоа се ужасно фрустрирани луѓе кои гледале во Македонија и во Југославија некаква светла иднина и сега наеднаш, по стек на околности, условно кажано, се наоѓаат во некоја привилегирана состојба и доаѓаат нивните 5 минути. Но тоа се 5 минути на ужасно изфрустрирани луѓе кои не знаат што да прават самите со себе си. И целиот тој гнев што го истураат кон нас македонците или македонистите, како што не рекуват, македонизм е заправо гнев кон себе си, кон оно што биле. Тие самите себе си се мразат. Го мразат своето живковистичко минато. Своето, во највулгарната смисла, комунистичко минато. Камо среќа да беа комунисти во изворната смисла на зборот. Те беа живковисти. И сега го рехабилитират Живко, фактички, преку негирањето на македонската нација, а го тврлат еден од нивните најголеми луѓе или личности. Кој ги спаси? А тоа е Георги Димитров, легендата. Кој ги спаси? Во светската историја како еден од првите суден жртви на монтираните процеси на нацизмот. Хитлер, на нацизмот во Германија, како еден од оние кои го запали Рајстагот, тоест парламентот во и човек кој ја спаси? И наместо да се гордеат со него, тие го фрлат у калта. Тие го фрлат у калта, точно. Апсолутно. Човек кој ги спаси од разнебитување по Втора светска војна. Еден од најголемите антифашисти, заедно со Георги Димитров, и од тука и се објаснува блискоста помеѓу Тито и Димитров, исто така се прогласува за фашист. Диктатор, како вели Захариева, со таков диктатор, со култ кон таков диктатор, како што Јосип Броз Тито, таа држава не може да стане членка на Европската Унија. Значи, тој еден период која ние за нив, навистина бевме Америка, и мислам дека ние дури со толку голема фрустрација ги доживуваме нивните напади, омаловажување, понижување, бидејќи ние со понижување гледавме кон нив. Дури со многу помало понижување ги доживувавме нели нападите од Грција, можеби некои дни напади од Србија, но со бугарите тоа го доживувавме како понижување, нели се извинувам имате нели мајка, меѓутоа нели ние ги сметавме секогаш нив како некои народи, граѓани од втора категорија, со сите тие нели пежоративни приказни, червени, не червени, така натаму и така натаму. И кога сега доаѓаат бугарите и се однесуваат кон нас од една таква висина, они ќе одлучуваат за нашата судбина, за нашата иднина, за нашиот прием и така натам. Малиот изфрустриран човек добива своите 5 минути, нели, во Бугарија,
И ние тоа го доживуваме стравично проблематично. Па тоа е и цела негативна енергија што сме имале кон соседите, кон грци, промена на име, кон албанци, тирански, вамо, ние всушност сега ги истоваривме на, на бугарска адреса. Тоа е оно што се означува како Хитлер од малечката уличка или од Сокаковото. Тоа се тие. И јас мислам дека повеќето македонци не гледаа со презир кон Бугарија. Кој гледаше, например? Туку, повеќе може би со, со жалување. Па се навиваше, например? Мене ми беше жал за тој народ. И ден денеска ми е жал за тој народ. На, на работнички, на работнички кошарка пред 30 години се навиваше Бугари татари ни за проста маса не ве бива, нели? Тоа беа навијачките песни генерално. Кон ниеден друг народ ние сме ја немале таа, сме го немале тој однос. Не велам дека е добар, не велам дека оправдан, меѓуто тоа е вкоренето. Па, во можеби колективната свест, меморија на македонскиот однос кон бугарскиот народ, туку кон бугарската политика поистоветена со бугарскиот народ. Кој има континуитет до ден денес? Кон бугарската политика. И таа бугарска политика доведе до кога доведе бугарскиот народ во она состојба во која беше и во која се уште е. Бугарскиот народ е можеби единствениот народ барем на овие простори балканските кој нема добиено ниту една војна од 20-ти век. Сите војни ги загуби. Благодарение не на кукавичлокот на бугарскиот народ, току на лошата политика на бугарските политичари. Те, живеат во една нереална ситуација. Нешто слично се случува во Србија сега. Гледам, играше Црвена Звезда со фудбалскиот клуб Милан. 2-2 заврши над Переворот, 1-0 води Милан и задначува Црвена Звезда. Мислам дека некој црн фудбалер, Канга се вика, не е важно. И задначува Канга на 1-1. И медиумите во Србија кои онлайн вршат пренос, или текстуален пренос вршат на порталите, Канга за 1-1 вика Звезда води. Значи, една нереална ситуација и тамо прават, нели, Вучичет, нов Тито победува, сите вакцини во светот ги доби, како Тито дели вакцини во Црна Гора, во Босна, во Македонија, прашање на време во Косово која ќе почне дели вакцини, ако му дозволат и така натаму и така натаму. И за сите тие големи приказни, кога некој е голем Тито, ја секој знам дека се крие голем пораз. Бидејќи зад голем Тито, секој доаѓа голем пораз. Како вика се, што веќи селјак, то веќи кромпир. Значи, преведено на конкретново. Ако овој голем Тито, значи, нека имат голем пораз. Камо среќа да е он голем Тито. Он е мал Тито, он е имитет на Тито. Доаѓа на табанот се. Он е нешто налик на Тито. Нели носи кутија. Бидејќи мора да се прави разлика помеѓу светски човек и човек кој сака да биде светски човек. Нешто слично и со Вучич. Меѓутоа, од друга страна, мора да се констатира дека Србија води многу попаметна политика кон Македонија од Бугарија. Отколку Бугарија. Бидејќи Србија, српската официјална политика, во ниту еден момент не го доведува во прашање постојањето на македонската нација и на македонскиот јазик. Дури друго не... е тоа што се случува на црковен план. Дури не е друго. Дури професоре, не е формулација. Гледате како они имате некоја екзит, излезна стратегија Србите. Они нели проблематизира и тие, и протичка, и втого проблематизираше и Шешел, и дел на српската црковна елита, дел на историската елита и така натаму. Гледам преко Раковиќ, оне ногиат преко Александар Раковиќ, ногиат една формулација, дека всушност македонскиот национализам е развиен по природен пат, како резултат на голем одбрамен механизам, реактивен механизам на конфликтите на бугарите и србите во Република Македонија. Значи, они имат некоја екзит стратегија како да објаснат дека македонците имат еден природен развиен пат, што не сака да им го признаат на црногорците, бидејќи таму нема конфликт помеѓу хрватите и србите, па црногорскиот национализам е како реактивен, или како резултат на одредена реакција на тие национализми таму, но имат, значи може да се види промена на српската свест, како што ве велите, многу помудро се однесот кон Македонија, кон македонците, многу што се однесот бугарите. Дури не мора да биде промена на свеста, но барем промена во односот, барем формално. Манифестацијата. Манифестацијата. Говорот. А јас мислам дека и реално сватија
дека немаат они што со македонците. Проба со Јован. Некоја етничка смисла. Проба со Јован Бранишковски. Тоа беше тестот што го проба. Да, но тој направи во црна црквата. Иако не може да се направи резка граница помеѓу политиката и црквата, за жал, се мешаат. Па не гледам изборот на поглавар на СПЦ, како помина. Еве го спомнав Шешелј и неговата теза, така доволно неколку единици да бидат испратени 91 или 92 година во Македонија и да се реши проблемот. Да, 30 години после тоа го кажа истото, но, не, Каракачанов. Каракачанов го кажа да се, бугарскиот Шешелј тоа го касна 30 години. За разлика од бугарскиот Шешелј, вистинскиот српскиот Шешелј, после референдумот, неуспешниот референдум за... Да, 30 септември. Влезот НАТО, фактички, рече дека единствен народ кој покажал храброст бил македонскиот. Југословенски или балкански простори, македонскиот, бидејќи плебисцитарно просто беше против влезот во НАТО и ЕУ како цена за промена на името. И дека тој никош повеќе нема да каже збор со кој ќе го навредува македонскиот народ. Затоа не сакам да го аболирам Шешелј за сите негови дела и недела, но работите мора да се верификуваат, се констатираат. Професор, имаше интервју Бојко Борисов некаде пред 7-8 години, кај што објасно тој живее во околината на Софија, мислам дека Банки се вика тоа место, тама и роден, се тоа е еден од елитните квартови на Софија, меѓутоа претходно беше предградија на Софија. И вели со мојот покоен татко сакале да ги гледаат шкаља камионџи. Па се качувале на куќата горе, а со антени. Не ставале антени, ставале легени. Добро. И тој муабет, нели, за она фрустрација која те имале кон Југославија, тие дури во еден период и не ја крие. Значи, сегашниот бугарски премиер не може да гледа бугарски телевизии, се качува, бидејќи е помал, татко му го качува на куќата горе, тој става леген и гледа чкалје, Миодрак Петрович Чкалје, и гледа камионџи со Павле Воисич. Е, така има живеено во еден таков филм бугарите. Седеле, гледале, ко ние, например, сега седеме и гледаме некој побогати, поуспешни, поспособни од нас, или го гледат децата Роналдо и му завидуваат и после измисло 3500. Не, дека ние сме били Роналдо за нив, но пак не сме били ни Величо Шумолинковски, што се вели, сме били сепак фактор за бугарите. Кој сме оделе тамо, сме били фактор за бугарите, тоа не може да ни го простат. Обично одбегнувам да говорам за лични работи, значи за нешто што мене лично ми се случувале, бидејќи тоа е повеќе во сферата на интимното, значи приватно кога разговараме, не вака во емисија, но еве сепак чувствувам потреба, бидејќи често пати се сеќам на таа ситуација, да кажам една ситуација. Тоа беше некаде средината на 70-тите години од минатиот век. Мој прв братучет, бугарин, беше дојден тука во Скопје и најде на уличен продавач на фармерки. И одлучи да ги купи тие фармерки. Кога пресметав колку го чинат на него тие фармерки, заклучив дека е тоа платата на мајка. Значи, цела плата на неговата мајка, он ја дадува за едни фармерки. Дънки. Они ги викаат дънки. Дънки. И кога го прашав Митко, дали си свесен колку пари даде за овие твои фармерки или дънки, твата мајка работи цел месец, тој ми рече, Лјупчо, верувај ми, цел живот сум сонувал за ова. Да има дънки. Да има дънки. А тоа говори во каква фрустрирана ситуација растеле таа Захариева, тој Бојко Борисов, тој Каракачанов, тој целиот тој комплект на сегашни бугарски политичари, да, и кои по стекни околности влегуваат во Европа, а фактички не се во Европа, но влегуваат во Европа, и наеднаш кај нив се јавува тој анимозитет, таа омраза кон се што е македонско. Професоре, го отворих прашањето за Вучич. Ги набави на вистина сите вакцини што постојат во светот. И одеднаш испадна човек и политичар кој е најуспешен, и мерка на неговата успешност беше дека ги набавил сите вакцини во светот. Обично мерка на успешност на претсател, ако го брани уставот, територијалниот интегритет, а во нивниот устав е се уште Косово.
Iako to je jedinstvena država koja nema... A pregovara sa Kosovom. Znači pregovara sami sa sebi. Vo Amerika, vo ovalnata soba pregovara sa Kosovom. Vo Izrael, ki ima dva ambasadori razbaza na toj dogovor, ili su seljenje na ambasadite od Tel Aviv u Jerusalim. Kako može jedna država da ima dva ambasadori, vo je na ista država, ne li? Bilje ki ima Kosovo ambasador, ki ima i Republika Srbije. Jedinstvena država vo Evropa koja nema jasno definirane granice. Kaj je nivnata južna granica? Jednu del je na Makedonija, drugi del kada je? Severna Mitrovica ili dole na granicata sa Albanija? Nije bitno, no ги набави сите вакцини и стана најуспешен лидер на Балканскиот полуостров. Нели го отворив тоа прашање. Глуми голем Тито, го прочекуваат со војска построена, со гардиски единици, со све. Дали зад големиот Тито се крие голем порас на Косово? Сакам да подсетам на следново. Србија, тоа значи актуелниот председател на Србија, Вучич се наоѓа пред признавање на Косово. Во исто време, тој набавува најголем број на вакцини, гледано процентално. Сите, втора обо, така е. Следи, дека тој е одличен председател. Број еден. Е, сега, ако го поврзете, првото, признавањето на Косово, Косово. Кое следи, и најдобар председател. И најдобар председател, самите можете да дојдете до заклучокот за каква личност станува збор. Изборот на прв човек на Српска православна црква, бидејќи тамо битката беше помеѓу два клана. Едниот клан е на Ирена и Булович, вториот клан е на Јоаники од Црна Гора, десната рака на Филохија Радович. Овде е избран човек на чело на Српска православна црква од чинелот на Ирена и Булович. Тоа е новиот поглавар кој беше загребачки владик или загребачки епископ. Да, покриваше Хрватски и Словенија. И Словенија. И сите веле дека тоа е француска линија. Значи сите што се разбира во таа работа веле дека тоа е француска линија. На вистина е духовно чедо на Ириней Булович, која е руска линија во Српската православна црква, но ова е француска линија. Оденаш останува Рамош Харединај. Може Рамош Харединај да биде избран за косовски председател ако направи коалиција со Албин Курти, бидејќи ни еден друг не сака да прави коалиција со Албен Курти, Албен Курти не сака да биде сам во коалиција со српското малцинство во Косово и Метохија. И ако имаме таа француска врска во Косово, Вучич имаше пред две недели средба со Емануел Макрон, кај што за три точки разговараа, нели? И всушност Франција покажува дека сака да се меша во решавањето на косовското прашање. И сега има француски човек или француска линија на чело на Српската православна црква. Станува ли Франција играч? Европа покажа дека е не е способна да се справи со овие проблеми. Со една мокна Меркел, таа Меркел за 6 месеци заминува веќе во пензија. Станува ли Франција клучен играч? Покажува ли Франција дека сака да биде клучен играч тука во регионот? Па Франција секогаш имала интереси кон Балканот, како што интереси кон Балканот имала и Германија. Како што интереси кон Балканот имала и Велика Британија или Обединетото Кралство. И традиционално гледано, секој пат на иста страна во Јувале, Србија, Англија или Велика Британија или Обединетото Кралство и Франција. Солунскиот или Македонскиот фронт во Првата светска војна го пробиваат српските војски, потоа доаѓаат војските на сојузниците, значи англичаните и французите. Значи постои една врска помеѓу интересите на Франција и интересите на Србија. И дотолку повеќе беше изненадувањето 1999 година, што во бомбардирањето на Србија, не на Милошевиќ, туку на Србија, учествуваше и Франција, која до тога ше смета за традиционален пријател Србите. А велам до бомбардирање на Србија, а не на Милошевиќ, бидејќи ако беше во прашање Милошевиќ, постоја многу-многу начини Милошевиќ да биде ликвидиран без да биде бомбардирана Србија. Те, професоре, ако го анализираме модулот француски, се случува сега ова онлайн конференција во Минхен, Минхенска конференција. Која е една од најголемите безбедностни конференции, кај што се креира таа безбедност на светска политика.
Из него првиот човек на НАТО и вели треба да ја моделираме или да ја модифицираме стратегијата на НАТО од некаде пред 10-15 години, бидејќи во меѓувреме Кина станува една од суперсилите и треба да се преиначи односот кон Русија и Руската Федерација, односно кон Владимир Путин. Значи тоа го вели Столтенберг, а Макрон истиот ден, значи тоа се случи завчера, значи двата настапки се завчера. Македонските медиуми не ги пренесот, вели нас тоа не ни интересира. И тоа не се битни работи пореки кои се должи. Излагаме на Макрон, вели, иднината на Европа зависи од добрите односи со Русија. Значи тоа се драматично различни позиции. Првиот човек на НАТО вели, Русија и Кина ни се непријатели и мораме да ја модифицираме стратегијата во однос на нив. Белата куќа вели, не планираме да ја поканиме Русија да биде членка на G7. А Емануел Макрон вели, иднината на Европа ја врзува со добри односи, добри релации со Русија. Па тоа воопшто не изненадува, или барем мене не ми изненадува. Може ли пак и конфликти да... Најголемите личности на 20-тиот век, но воен еден од најголемите застапници за Обединената Европа беше генералот Де Гол. Меѓутоа Де Гол Обединената Европа ја сваќаше како Европа од Атлантикот до Урал, значи вклучена и Русија. Како дојде до тоа да Русија да се исклучи од Европа, е веќе друго прашање. Понатаму очигледно дека Соединетите држави, или кои веќе стои зад Соединетите Американски држави, бидејќи постати такви предпоставки дека тие се уште доминион, нечи доминион, но истурен доминион, како да се они субјектот, на нив не им одговара Европа која ќе има алтернатива и во воена смисла, и особено во енергетска смисла. Така што нешто го предлага или за кое се застапува, макар не сосема логично, да може енергетски да се снабдува, условно кажено, и од исток, и од запад. Воено се покажа, особено 1999 година, дека Европа е далеко зад Америка, т.е. зад НАТО, бидејќи НАТО е Америка или Америка е НАТО. Во воена смисла говорам. И од тука стануват разбирливи ставовите на Емануел Макрон. Барен според мене. Шре, беше отворена измената 10 дена дебата околу личните документи и запишување во личните документи македонец, албанец, ром и така натам и така натам. Тоа беше тема и не дека пред 20 години, во времето на владата на Любчо Георгиевски. Мислам дека самиот Любчо Георгиевски, сега не сум сигурен, мислам дека самиот Любчо Георгиевски имаше предложено тоа да стои во нашите пасоши, па дури на корицата на пасошите да се пишува или на македонски, на албански или на некој друг јазик, тогаш албанците го одбија тоа. Бидејќи смета дека ако се пишува и ако тоа стои на корицата или на пасошот, дека ќе имаат многу поголеми проблеми на влез во Хрватска, на влез во Словенија, така натаму и така натаму. И тоа се архивираше, не беше направено. Сега прашањето на тоа што ќе пишува во нашите лични документи, ние го издигнавме на нива на обстанок на унитарна Македонија. Какови е тирански платформи, рамковни договори и се оно што се прави да не имат уништена унитарна Македонија, и сега ние ќе спасиме унитарна Македонија со тоа што ќе ги спасиме личните карти. Имавте нешто на Facebook напишано, тоа пробавте теоретски да го објасните како разлика помеѓу нација, народ и етничка припадност. Тоа за еден поголем дел од публиката може и да не биде доволно разбирали, но тоа ајде да се обидиме. Дали ние со личните карти ја спасивме на вистина унитарността на Република Македонија? Бидејќи ако сме пишувале албанци, роми и македонци, ние тогаш ќе сме станали неунитарна држава. Па мислам дека самото прашање дали со тоа ќе спасиме унитарността на Македонија, предпоставува дека се уште сме ние унитарна држава. Меѓутоа, за жал, по многу елементи ние веќе изгубивме унитарноста на Република Македонија. Таа е веќе бинационална држава. Не може да се менува уставот или да се носат значајни законски значајни закони без согласност и на
другата етничка заедница, велам другата, бидејќи се жал македонскиот народ е сведен на заедница, а не на народ, така што унитарноста е веќе одамна загубена во Република Македонија и прашање е само кога тоа ќе се официализира, гласно ќе се каже, а што се однесува до личните карти и пишувањето на националната припадност во етничка, не во политичка или државна смисла, бидејќи како државни на Република Македонија сите сме македонци по државјанство. Ако што се сите во Америка американци, а при тоа секој од нив си останува италијанец, германец, французин, србин, македонец и така натаму. Хиспано-американец. Значи, мора да се прави разлика помеѓу етнос и демос. Дори у гласање тие хиспано-американци се дефинира. Така. Е, сега, внесувањето на националната припадност, помеѓу другото, значи еден ужасен анахронизам или враќање назад, бидејќи колку што се сеќавам, може би грешам, но мислам дека не грешам во сеќавањето, еден период во Југославија во личните карти стоеше и националната припадност. Србин, македонец. Стоеше, да. Колку што се сеќавам, дури стоеше и опис на ликот. Црни очи, црна коса или сини очи. Колку што се сеќавам. И ово е враќање назад. И ово е враќање, ужасно враќање назад. Значи, ние преспиваме тирански платформи. Значи, сега се оди кон оптички, да ги наречам, пасоши, тоа значи и лични карти, а некој сака да се вратиме назад, описно се тоа да биде. Јова не одговара. Ако вие градите општество, едно општество за сите, или тоа е платформата на СДСМ, со која доаѓели, со бидо да остане на власт, едно општество за сите, вие одеднаш, тоа нели лозунг на Европа, градиме една Европа за сите, ако имате европски првенство во фудбал, ако имате набавка на вакцини, имавте низа на такви процеси и манифестации, гледате дека таа Европа не функционира, дека тоа е Потемкиново село, дека тоа е како тигар со без заби. Така и ние во Македонија градиме едно општество за сите до првата кривина кога сите сакаме да се прикажиме дека сме различни во тоа општество и дека ние го признаваме тоа едно општество, кога сакаме имаме многу општества. Сакаме да имаме барем 50 општества кои ќе одговарат, на сите во Македонија. Како идеја се покажа, барем според мене, дека Европа е една голема илузија. Нема шанса да обстане. Во која и ние самите верувавме, во која и они веројатно веруваа. Но таа илузија почна да се распаѓа токму со пандемијата или појавата на ковидот. Да, најголема жртва е Европа. Италија и Шпанија беа оставени на цедило од своите најблиски, најблиски земји од Европската Унија. Италија и Шпанија не добија скоро никаква помош, иако грчевито се бореа за секој човечки живот во Италија и во Шпанија. Сличното го доживеа месециве и Хрватска. Тој земјотрес што се случи во Хрватска не е нешто особено голем, катастрофален земјотрес. Нормално, дека секој загубен човечки живот, дека секој срушен дом е трагедија сам по себе, но споредено со некои катастрофални земјотреси, тоа не е никакав земјотрес. А сепак тие луѓе се уште живеат на улица, спијат во коли или во некакви импровизирани склоништа, дури не можат ни хангари да им набават. Каде таа европска солидарност? Каде таа европска емпатија? Каде тој европски соживот? Еве, со тој термин ќе се употреба. Дури просира. Дека Европа е изиграна, говори следново. Европа почна со вакцини и наеднаш прекина со вакцините затоа што ја нема втората доза. Значи, ја примија првата доза, но не ја добија втората доза. Што е посрешно од колку воопшто да не почнеше вакцината. Зошто? Затоа што тоа е прекин на терапијата. Замислите да почнете терапија со антибиотици, или со било што, и на средина да прекинете со терапијата. Последиците се ужасни. Тоа говори дека Европа ни приближно не е она
што она мислеше дека е и што ние мислевме или некои се уште мислат дека е. Нешто слично за жал се случува и на Јапонија. Јапонија има вакцини, но Јапонија нема шприцови. Пазете, Јапонија да нема шприцови. Некој... Тоа веќе нешто говори некој намерно... дека може би се работи за една многу, многу подла човечки недозволива игра со светот. Јас не велам дека е, со невид... но индиците постојат и велат со невидлив непријател. А тоа не е вирусот. Јас не можам да тврдам, но можам да предпоставам, да хипотетички да кажам, дека може би невидливиот непријател не е вирусот, туку они кои вешто манипулира со вирусот. Што се назва Македонија, професоре? Рековте хаотичен хаос. Ова да, не е ни така контролиран, да. Така почнахме да завршуваме. Дека ова не е ни контролиран хаос. Тоа беше флоскула, контролиран хаос. Шарена револуција е контролиран хаос. Одредени други процеси се контролиран хаос. Се велите имаме хаотичен хаос. Тоа значи дека е ситуацијата излезе на надвор од контрол. И хаосот излезе на човека надвор од контрол. На кој успева да му излези хаосот надвор од контрола? Па на нас не успева, а дали е тоа пак намерно направено од страна или не, за тоа не можам да кажам, но дека живееме во еден хаотичен хаос, говори следово, што еден министер тврди едно, во исто време друг министер тврди нешто сосема друго од оно што првиот министер го тврди. Или пак од едно исто министерство се дава две различни изјави. Тоа говори дека не постои координација на елементарно ниво, т.е. дека хаосот е целосен. Да биде ужасот уште поголем, премиерот вели дека ние имаме премногу вакцини. Јас не сум човек кој сака да се вакцинира, не мислам да се вакцинирам. Но знам дека има луѓе кои сака да се вакцинираат. И нивните потреби вие како премиер сте должни да ги задоволите, т.е. да ги набавите потребните вакцини, а не да тврдите дека ќе имаме висок на вакцини, што е далеко од думот. За пописот што очекувате, просреме, попис не чека за месец и една недела. Април месец, Али Ахмети вели нема да се одложи пописот, Зона Зај вели дека нема да се одложи пописот, на вистина Хрватска го одложи пописот, но го одложи за два месеци, за почетокот на јуни. Од почетокот на април го одложи за почетокот на јуни. Не се така катастрофални епидемиолошките бројки, барем сега, денес, кога го правиме ово интервју, бидејќи со ваков хаос што се случува, хаотичен хаос, кој што вие го дефинирате, ние бевме зрели за многу поголеми бројки, на заразени, заболени и така натаму. Ние сме подобри од Словенија. Значи, Словенија која се ме сметал како образец на организирана држава, и во поранешна Југославија, а и подоцна, дури се чувствуваше разлика која вие од Словенија ќе влезевте во Австрија. Многу повисоко ниво на инфраструктура на Или од Словенија во Хрватска, во Хрватска. Што се разлика? Апсолутно. И таа на Словенија фрлена на колена. Значи, не ми е тоа поентата, само го давам како шлагват, нели, да поставиме тезата, да го поставиме прашањето. И ние сега треба да правиме попис. Одеднаш, целото наше постојање, функционирање, него се доме на одредена бројка. Дали се 20, дали се 25 од 100 албанци, дали се 30, па две графи, па ќе се попишуат две графи, па се прават одредени гимнастики, игри на зборови, така натаму и така натаму, за да може да се оправда одредено функционирање на одредена власт, на одредена коалиција, на одредена држава. Држава функционира на проценти на бројка. Која држава функционира на проценти на бројка? Ние говоревме за Вучичи, велевме, нели направивме анализа, испадна дека набавката на вакцини треба да окомпензира губењето на Косово. Да го замаскира, фактически. Да го маскира. А ние правиме еден попис кој треба да замаскира одредена реалност. И од еден попис да зависи дали одредена коалиција, одредена држава ќе функционира или нема да функционира.
Не, пописот зависи од коалицијата, а не коалицијата од пописот. Но како и да е, мислам дека ова не вреди да се коментира, но кога е веќе поставено... Имавме и друга коалиција која 2011 година го прекинува пописот. Да. И ја ништо во дрисла сите пописни резултати. Резултати, да. Односно, пописни да, материјали. Да, но сметам дека однапред се јасни резултатите, или ајде, природата на пописот, зошто? Затоа што ако луѓе од власта ви велат дека ако на пописот нема толку и толку проценти од одредена етничка заедница, тогаш пописот е неважечки. Тогаш, зошто попис? И веќе тука е јасно за како вид на попис станува збор и какви да биде пописната комисија. Еве, јас и какви се средства да се употребуваат. Никој нема да верува. Читачи на прст. Никој нема да верува. Ништо нема да верува, нема да бидат точни. Професоре, ја и вие не сме... Луѓето верувале ја и вие не сме... до 16 век дека Земјата е центарот на Вселената, а потоа се покажало, што било неточно, потоа се покажало обратното. Тоа што некој ќе верува или нема да верува во резултатите не е битно. Битно е дали ќе бидат точни. Тоа што луѓето верувале дека Земјата е центар на светот не е битно. Битно е дека тоа било невистинито. Значи, ако представник на власт, едниот е пратеник, едниот е министер, а другиот е лидер на партија која е втор партнер во владена коалиција, вели ако бројките не бидат такви и такви, ние нема да ги признаеме пописните резултати, а пописот го спроведува државата, односно државна институција, тоа е Државниот завод за статистика, тоа значи дека партиципиенти во власта не признаваат, односно партиципиенти во власта во државата, не признаваат функционирање на државата, на држава. Ако државата не го испорача тоа што тие не го сакат. Нито ќе ги признаат резултати. Државните резултати. Тоа е нонсенс. Но во се това, не... Рашомон и јада, така да ја наречам, подеднако страдаат, кој како сака нека ме разбере, сите граѓани на Република Македонија без разлика на нивната етничка и религиозна припадност. Што ако со години во Тетово имате еден ист градоначалник, т.е. градоначалничка? Што тетовчани, без разлика на нивната национална припадност, добија од тоа? Ништо. Дали добија вода? Нема. Дали се регулираше пена? И дали воздухот е чист? Албанецот живе исто така лошо, како што живе и македонецот, како што живе и ромот, како што живе и србинот, како што живе било кој граѓанин на Република Македонија. И ние влагаме во еден абсурд. Бидејќи национализмот е само маска, оно што хрватите велат кринка, да се остварат собствените интереси и личните амбиции. Јас да бидам првиот. И тоа се случува во Тетово, на очиглед на сите негови жители. И флоскулата убав живот, која секоја власт е должна да му го обезбеди на своето граѓанство, не само на луѓето кои гласаат за неа, се заменува со процент на попис или со име на етничка заедница во лична карта. Кога замена за животот бил процент на убавиот живот, на среден живот, на нормален живот? Кога замена била процент на попис или дали ќе биде името во лична карта или етничката заедница? Зашто ние прифаќаме нормално живење, нормален живот, да трампаме? Не јадам само за албанците. И ние ќе бидеме срекни ако албанците се под 20%. Иако и власта и лидерот опозиција да велат стекнатите права со рамковниот договор нема да бидат вратени назад, или секоја враќање назад може да предизвика нов конфликт во Република Македонија, значи не навлагам во тој дел, но и ние ќе сме срекни ако се тие 19%, тие ќе бидат пресрекни ако се на 25%. И никој од нас не разговара како ние да направиме Македонија нормална држава, нормално да функционира, да има срекни и задоволни луѓе. И па тоа е таа инверзија што е направена. Ние не сме срекни кога другиот е среќен, ние сме среќни кога другиот се појавува во помал процент. Или кога другиот е несреќен. Тоа покажува целата обштествена патологија која живееме. Наместо да бидеме среќни затоа што и другиот е среќен, без разлика дали е еден на 100
12-то, 18-то или 20-то, ние сме свикни преку процентите. Тоа доведува до раздор, тоа доведува до непрекидно пребројување. Таму каде што се пребројувате, таму по логиката на нештата се раѓа недоверба во пребројувачот, во резултатите на пребројувањето и не размислуваме за квалитетот на животот, току за квантитетот на животот. Животот го квантифицираме наместо да го направиме богат, квалитетен. И тоа е нашиот хендикеп. И тоа е нашиот проблем. Тоа е кој... нашата трагедија, не хендикеп. Хендикеп е... Слепата наша улица во која сме влезени. Ние сме влезени во таа слепа улица и тешко можеме да излеземе. И тој хаотичен хаос... Не, кој би биле во затворена улица, во смисла на слеп сокак, сепак би можеле да се излеземе, да се вратиме назад. Јас се плашам дека веќе нема ни напред, ни назад. Дека сме во затворена улица и од напред, и од назад. Значи, тоа е македонската реалност. Дека сме затворени во еден кафес, од кој тешко можеме да излеземе. Зашто слепата улица, сепак, или сокакот, турски кажано, има еден крај, но сепак има излез, ако се вратите назад. Значи, во моментот слепата улица е нешто недостижно за Македонија. Па да. Или нешто да, кон... да, да. Кое... Значи, ние сега... во нешто пострашно од слепа значи, улица. Ние, треба ние да... сме во затворена улица. Ние сега треба да стремиме да се вратиме во слепа улица. Да, отприлик е така. Професоре, многу фала. Благодарам нема, зашто? Благодарам и на вас. Беше задоволен. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Кефтов, почитувани гледачи. Вечерва можете да проследите интервју со Любомир Цуцуловски. Ако ви се допадна интервјуто, ако ви се допадна емисијата, ако ви се допадна циклусот емисии кои го спроведуваме или го реализираме ова 2020-2021 година, јас се гледаме во четврток во 22 часот. До четврток во 22 часот, пријатна вечер Македонија, каде и да си.